блокадина граница со Грција, Поповски, Македонија нема да биде бегалски камп. Јашари, правдата е под влијание на политиката, да се пристане со монтирани случаи. Мелничката индустрија пред колапс, причина увозот на ефтино српско брашно. Представници од албанската амбасада се сретна со Назмие. МВР не дава дозвола за други посети. Медиумите во Босна открија шокантни податоци. Родители носат деца во джихад. Лавров за руски медиуми. Членството на Црна Гора во НАТО е виштачка одлука. Турција се подготвува за војна. Давутоглу, ќе го одбраниме градот Алепо. Драма со бесен слон во Индија. Уништуваше куки и создаде паника. Добро вечер, информативен магазин на ТВ21. Секој ден по 2 часа таксистите од Гевгелија ќе го блокираат граничниот премин Богородица, си додека, како што велат, не почне да се применува договорот од координативното тело за рамноправен третман при превоз на мигранти. Според договорот, таксистите треба да ги возат мигрантите преку ден, а навечер тие да патуваат со воз. Инаку во кампот Винојук, како засилување, денеска пристигна и хрватски полицајци. Над 300 такси превозници на кои им се приклучи и возачи на минибуси и автобуси излегоа на протест на автопатот и 2 часа го блокираа влезот и излезот од државата кај граничниот премин Богородица. Велат нивните барања се познати и јасни, да се почитува договорот на координативното тело за кризи, според кое таксистите може да превезуваат дење мигранти, а во ноќните часови да се качат на воз. Од Сдруженијето на такси превозници велат дека блокадите ќе бидат секојдневни, се додека надлежните не почнат да го почитуваат договорот за рамноправен третман при превозот на мигрантите. Се договорија да возе возот ноќта, а ние дента да возиме таксистите и автобусите исто. Тоа траеше 2 дена, после 2 дена се прекрати договорот и дојдоа специјалци од Ебара, кај викат, не знам, дојдоа специјалци и не отргнаа од шинта со сила, со присила. Гевгелиските таксисти, освен блокада на границата, 2 часа го блокира и градот. Нивниот револт е поголем затоа што велат за овие 2 месеци како не превезуваат мигранти, немаат работа, ги платјаат истите давачки, за перење и дезинфекција на возилата. 60 до 90 евра. Нашата работа беше стрикно возење. Во нормални услови. Може тоа значи да се издржи 2 до 3 тури. 2 до 3 тури, се другото е тортура. По завршувањето на блокадата на македонските превозници од грчка страна на преминот Евзони на протест излегоа и грчките земјоделци. Тие во изминатите денови со трактори во 2 различни интервали во текот на денот ја блокираа границата. Инаку во кампот Винојук денеска пристигна и група полицајци од Хрватска како засилување на македонската полиција при контрола на документите на мигрантите. Хрватските полицајци доаѓаат по само 5 дена откако пред нив пристигна група од 25 припадници на чешката и словачката полиција. Нема да дозволима Македонија да се притвори во камп на мигранти, изјави министерот за надворешни работи Никола Поповски по средбата со неговиот колега од Чешка Љубомир Заоралек. За секој основан барател на азил ќе обезбедиме сместување и сите третмани за кои сме обврзани со меѓународните договори, изјави денеска Поповски. Шпекулациите дека на границата со Грција ќе се изградат бегалски кампови денеска ги отфрли министерот за надворешни работи Никола Поповски. Тој рече дека ќе продолжи третманот на бегалците во согласност со меѓународните конвенции. Министерот Поповски оваа порака ја испрати по средбата со чешкиот колега Љубомир Заорлек. Немаме никаков интерес Грција да биде во каша, да не може да ги решава проблемите, но во секој случај нема да дозволиме да се спроведуваат ни едностарни решенија кои ќе бидат на наша штета. Но во никој случај нема да дозволиме да бидеме претворени во бегалски камп, бидејќи нити еден мигрант не е дојден во Македонија со падобран. Сите од прв до последен се влезени од земја членка на Европската унија на наша територија. Поповски рече дека во соработка со Грција и земите членки на Европската унија ќе се овозможи сигурен транзит на бегалците. Министерот за надворешни работи на Чешка Љубомир Заорлек рече дека Македонија не е сама во кризата со мигрантите, истакнувајќи дека е подготвен да понуди помош.
прави прото аби не била. Ние сакаме да соработуваме со Македонија за вашата земја да не се претвори во престојувалиште на мигрантите. Ова е причината за мојата посета, за да соработуваме во изнаоѓање на решение за проблемот. На средбата Поповски за Оарлек се разговараше и за евроатлантските интеграции на Македонија. Шефот на чешката дипломатија истакна дека неговата земја го поддржува членството на Македонија во НАТО и ЕУ. И пропуштаме и обезбедуваме хума. Додека партиите меѓусебно се обвинуваат за кого работи, специјалната јавна обвинителка Катица Јанева не реагира на партиските препукувања. Во меѓувреме, меѓународната заедница испрати порака до пратениците дека поддршката на сите страни во собранието е важна за работата на Јанева и заеднината на Македонија. Има формирано специјално обвинителство. Не стивнуваат реакциите по изјавата на лидерот на опозицијата Зоран Заев дадена пред граѓаните во скопската населба Капиштец дека специјалното обвинителство ќе испорача наредби за истраги и обвинителни акти. Пратеникот на ВМРО ДПМН е Зоран Илиовски. Во емисијата 10 минути на ТВ21 рече дека ваквите изјави раѓаат сомнеж дека Заев и Јанева се во тесна спрега. Со еден збор, даваат сомнеж дека меѓу Социјалдемократскиот сојуз и помеѓу јавното обвинителство постои некоја спрега и постои некој договор како да се действува. За жал, пак ќе кажам, тоа се случува и тоа дава сомнеж на работата на јавното обвинителство. Зошто јавното обвинителство пример не излези да се огради од таква изјава или зошто не речи оваа изјава е притисок кон нас како институција? Зборувајќи за судскиот случај Диво Населје, универзитетскиот професор Блерим Река во синокешната емисија Клик Плюс рече дека токму Јанева е гарант дека овој случај нема да се претвори во политичко судење. Не се вртет процеси нукален. Ако овој случај не премине во надлежност на специјалната обвинителка, тогаш се сомневам дека ова може да се претвори во политичко судење. Секогаш кога имало судење не само кај нас туку во цела Европа, кога имало политичка конотација, тогаш тоа не биле само судски процеси, туку ги инволвирале и високите државни институции. Од специјалното јавно обвинителство не одговорија на прашањата на телевизија 21 како партиските препукувања влијаат врз работата на обвинителството. Благодариме за искажаниот интерес, но периодов не сме во можност да одговориме на вашите прашања. Сите одговори ќе ги добиете штом ќе бидеме во можност да ви ги обезбедиме. Според законот за специјалното обвинителство, Јанева на почетокот на март треба да го поднесе првиот извештај за својата работа. Отчетот за сработеното ќе го даде пред пратениците во собранието на Република Македонија. Министерот за правда Аднан Јашари во емисијата Клик Плюс истакна дека судскиот систем во Македонија е нефункционален и под влијание на политиката. Комановски ден настани политика или правда беше темата на која се дебатираше во синокешната емисија Клик Плюс. Министерот за правда Аднан Јашари рече дека судскиот систем во Македонија не функционира како што треба и е под влијание на политиката. Истиот став го има и народниот правобранител кој нагласи дека судството пропаѓа. Убеден сум дека во Македонија голем број на судски процеси се одржуваат под влијание на политика или одредени бизнис групи. Ова го имам изјавено неколку пати. Исто така сакам да кажам дека не постојат идеални правни системи. Врховниот суд на Република Македонија не ја извршува својата задача како што треба. Не успеа да создадат една унифицирана практика во судството. За жал, информациите што јас ги имам за тоа како течат работите, се уште не започнало градењето на правен систем. Туку тоа уште повеќе пропаѓа. Сега се прашувам дали албанскиот етнитет секогаш ќе се користи за некакви цели на одредени групи, за организација на настани со кои ние постојано ќе се занимаваме. Насер Рауфи, адвокатот на обвинетите во случајот Диво Населје, рече дека недостасуваат албански кадри токму каде што се врши монтирање на судските процеси. Резултати ке третиме веде монтимевете расте. Злоупотребите и монтирани случаи, имате забележано дека тие се прават во организираниот криминал. Крајно малтретирање и употреба на сила имаше во случајот Бродец, можеби повеќе од случајот во Куманово. Значи случаите што се монтираат и што се судат во основниот суд се организиран криминал. Недостасуваат албански кадри, значи не само што недостасуваат, туку нема ниту еден судија албанец.
Новинарот Арбен Раткоцери ја истакна потребата за изнаоѓање на решение за спречување на монтираните случаи. Јон јуристат, јон експертат ќе дот ме дзет зиде. Правниците и експертите се тие кои треба да најдат решение. Постои сопот кој врз основа на прислушуваните разговори излегува дека целиот случај е монтиран. Нека се најде на пример ДУИ, еден механизам, целиот синџир на овие луѓе кои ги монтирале овие процеси, почнувајќи од тајната служба, полицијата, трите степени на судството, да се апсат сите тие инволвирани врз правни аргументи. И во иднина ќе видиме дали некој ќе ги повтори овие монтирани процеси. Министерот Јашари не се согласи со констатацијата дека недостасуваат албански кадри и рече дека на последниот оглас за вработување од 30 можни кандидати, 11 албанци ги исполниле условите и го поминале приемниот испит. Доживотна казна затвор за Алмир Дрпљанин за убиството на полицајецот Афри Марифи одреди денеска кривичниот суд. На Дрпљанин му беше судено во отсуство, но по неговата екстрадиција од Косово во 2012 година, предметот беше повторно вратен во суд. Дрпљанин е еден од тројцата учесници во заседата за Алфите кај Природо-математичкиот факултет во ноември 2008 година, кога животот го загуби Арифи, а двајца негови колеги беа потешко повредени. Судот во Приштина ги ослободи од затвор Алил Демири и Африм Исмаилович, кои се обвинети во случајот Монструм, а во Косово издржуваа затворска казна за друго кривично дело. Пренесоа попладнево неколку косовски медиуми. Демири и Исмаилович беа осудени во Косово во март 2013 година на 2,5 години затвор за нелегално поседување оружје. Македонското Министерство за правда по нивното апсење побара од Косово да ги екстрадира во Македонија на издржување затворска казна за случајот Монструм. Нивниот адвокат Бесник Бериша потврди дека судот во Приштина донел одлука за ослободување еден ден пред истекувањето на нивната затворска казна. За сега нема официјална потврда за ослободувањето на Демири Исмаилович ниту од косовските, ниту од македонските власти. А амбасадата на Албанија конечно реагираше за случајот на нивната државјанка Назмија Донов, албанска невеста од Поградец, која беше жртва на насилство од нејзиниот сопруг од Кавадарци, од кој наодамна и се разведа. Таа се уште е во центарот за жртви за семејно насилство во населбата Газибаба. По долго време албанската амбасада во Скопје ја посети нивната државјанка Назмија Донов во засолништето во Газибаба. Од амбасадата информираа дека ја следат состојбата на Назмија, но не дадоа детали во каква состојба е таа. Албанската амбасада за телевизија 21 одговори дека кон овој случај делуваат во согласност со меѓународните конвенции. Амбасадата на Република Албанија во својата дејност, меѓу другото, има и обврска за грижа, асистенција и помош кон граѓаните на Република Албанија во согласност со меѓународните конвенции и законите кои се во сила во Република Албанија и во земјите со кои имаме дипломатски односи. За овој случај амбасадата информираше дека внимателно го следи и дека е во контакт со структурите за спроведување на законите кои се во согласност со сите правила и закони кои се во сила. Пред повеќе од една недела Назмија од Кавадарци е донесена во засолништето во Газибаба, откако и помина рокот за дозвола за престој во Македонија. Таа пред две години се омажила во Кавадарци за Маријан Донов, но потоа имале семени проблеми пошто албанската невеста го пријавила својот сопруг за насилство. Маријан Донов одрекува семено насилство и преку неколку судски процеси успеа да се разведе од Назмија, која сега може да ја загуби дозволата за престој во Македонија и покрај тоа што има двегодишно дете на кое старател е таткото. Од МВР се уште немаат одговорено на барањето на телевизија 21 да ја посети Назмија во центарот за жртви за семено насилство во Газибаба. Оттаму вела дека чекаат дозвола од граничната полиција. Шефот на дипломатијата на Чешката република Љубомир Заоранак го пренесе ставот на Европската унија за политичката криза во земјава. Тој потенцираше дека е многу важно предвремените парламентарни избори да бидат слободни, фер и демократски. Министерот за надворешни работи на Чешка посредбата со неговиот колега Никола Попуски порача дека во Македонија е потребно да се создаде влада со целосен легитимитет за да се врати довербата на граѓаните кон државните институции. Заоарлек исто така истакна потребата за одржување на избори, не спомнувајќи на кој датум би требало да се одржат. Сметам дека во Македонија треба навремено да се одржат изборите. На тој начин земјата би добила представници кои ќе бидат способни да ги решаваат не само проблемите на Македонија, туку и на Европската унија.
По средбата, министерот за надворешни работи на Македонија Никола Поповски изјави дека предвремените парламентарни избори ќе се одржат на 24 април, за како што вели, добил поддршка од неговиот чешки колега. Шефот на чешката дипломатија за затворени врати оствари средби со лидерите на политичките партии и со техничкиот премиер Емил Димитриев. Од високите државни јавни функционери, Димитриев побарал да обезбедат слободно гласање на граѓаните на изборите во април. Од владата информираа дека посебен акцент бил ставен на бегалската криза, но и на политичките настани, вклучувајќи ги предвремените парламентарни избори. Во средбата помеѓу Заоарлек и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, како што дознаваме, е разговарано за изборите, со што Груевски рекол дека интересот на неговата партија е одржување на мирни демократски избори и дека тие се многу важни за надминување на настанатата политичка криза. Од друга страна, од СДСМ информираа дека нивниот лидер Зоран Заев го повторил неговиот став дека без прочистување на избирачкиот список и без слободни медиуми невозможно е одржување на избори на 24 април. Мелничарите пред колапс апелираат владата да изнајде решенија за спас на мелничката индустрија. Увозот на ефтино српско брашно ја доведе мелничката индустрија до оваа состојба, велат мелничарите. Според нив, спасот е во владината субвенција од 2,5 денари за откупена житва од минатата година. Посебно барање до владата испорача и производителите на пченица. Тие барат субвенција од 2 денари. Ефтиното српско брашно причина за колапс на македонската мелничка индустрија. Председателот на групацијата апелира до владата да изнајде начин за спас на мелничката индустрија. За таа цел денеска на заедничка маса седнаа мелничарите, примарните производители и владата. Значи, во последните три години, односно 2012 година навака, мелничката индустрија се соочува со големи проблеми на неконкурентно брашно, значи најчесто, да не кажувам се држави, се знаат кај највише влага, кое се увезува отприлика од 45.000 до 50.000 тони годишно, и која цена, значи, мелничката индустрија не може да постигне во Македонија, поради тоа што, како што кажав, нема купено суровина или пченица во жетва по нормални пазарни цени. Мелничарите бараат од владата субвенција од 2,5 денари по килограм, со цел, како што велат, да можат да обстанат до наредната жетва. Незадоволни се и земјоделците, произведувачи на пченица. Тие бараат субвенција од 2 денари. Ние како производители барање за изедначување на цената помеѓу продажната и производната цена. Мелничката индустрија се соочува со неконкурентна цена од увоз на српско брашно, потенцираат мелничарите. Тие се оптимисти дека како досега, така и сега ќе изнедат решение кое ќе биде во полза на сите засегнати страни. Од Министерството за земјоделство останавме покуси за одговор. Портпаролот на ова министерство не беше достапен за контакт. На 30 ромски семејства може да останат без покрив над главата поради тоа што град Скопје му наложи на собственикот на плацот да ја исчисти локацијата каде се наоѓаат импровизираните живеалишта на ромите. Властите не најдоа никакво решение за овие семејства. Денеска излегоа на протест пред владата. Нови проблеми за ромите кои живеат во импровизираните живеалишта покрај реката Вардар. По наредбата од град Скопје, собственикот на земиштето го исчисти теренот. Тие велат дека нема друго место за живење освен ова. Апелираат до надлежните власти да се најде решение за да не останат под отворено небо. Ние дојдовме тука со све деца, со фазе фамилија, зашто 20 години живееме под калето, значи не ни остава да живееме како што треба. Значи сите имаат куќи, ние имаме куќи, немаме. Ако не може таму да живееме, да најде некое место кај што да имаме сите топли дом да имаме. Секој ден доаѓаат, руши. Прај, руши. Нема никоја понуда кај да живееме, брат ми. Никој не рече, живи ваму, ти живи од тоа. Тука ќе бидеме, нема кај да идеме. Контактирани од ТВ-21 од градот Скопје потврдија дека локацијата се чисти. Градските власти велат дека се работи за приватна локација и дека работите на ова место ги изведува собственикот на земиштето. Оттаму велат дека врз база на законот за јавна чистота побарале од собственикот да се исчисти местото. Ако собственикот на оваа локација одлучи истата да се исчисти, на 30 семејства ќе останат на улица. Денеска се промовираа директивите на ЕУ за намалување на загадувањето кои треба да ги применуваат и Македонија. Европскиот амбасадор Иво Урав посочи дека институциите треба да бидат поангажирани за решавањето на проблемот со загадувањето.
Продолжуваат обидите за намалување на загадувањето на воздухот. За оваа цел треба да придонесе и твининг проектот на Европската Унија. Преку овој проект ќе се зголемат институционалните капацитети за спречување на загадувањето. Спроведувањето на проектот ќе трае 15 месеци, а ќе чини 900.000 евра. Европскиот амбасадор во Скопје, Иво Орав, побара поголемо залагање на институциите за решавање на проблемот со загадувањето. Создавањето на подобра пракса за контрола на индустријските инсталации е значаен елемент за здраво менаџирање на оваа област. Земјата редовно се оценува во оваа област од страна на Европската Унија и од последните извештаи може да видиме дека во контролата и интегрираните процедури е забележан прогрес, но останува уште многу работа. Националните власти треба да продолжат со обидите за спроведување на потребните реформи за тие да не останат само на хартија, туку да се спроведат целосно. Министерот за животна средина Нурхан Изаири вели дека со новите директиви се очекува намалување на загаденост, користење на енергетските ресурси и рециклирање на отпадот. Новите директиви за индустријски гасови се клучни инструменти за спречување на истите од големите индустријски активности. Се спроведува интегриран пристап со цел спречување и намалување на загадувањето од сите аспекти, како што се воздухот, земјата, користењето на енергетските ресурси, како и регенерирање на отпадот од самите индустријски активности. Вице-премиерот за европски прашања Фатмир Бесими истакна дека користењето на искуствата на земјите кои ги имале истите проблеми помага многу на Македонија. Карактеристично за овој проект е твининг, што е твининг проект што користиме искуства на земји на Европска Унија, тоа е Австрија и Шпанија, и нивните институции и нивните искуства во однос на имплементација на директивите на Европска Унија во однос на климатските услови во Република Македонија. Проектот започна со спроведување на 1. октомври 2015 година. Партнер за реализација на овој проект се Австрија и Шпанија. Воедно предвидено изработка на законите во согласно со новите директиви, како и обука на институциите за давање на еколошки дозволи. Специализантите и студентите од медицинскиот факултет денеска излегоа на мирен протест пред Министерството за здравство. Не за видеоснимањето и директно емитување на испитите на интернет, не за работа без ниту еден денар и без здравствено осигурување, велат тие. Специализантите се револтирани бидејќи нивните барања не се земени во предвид. Тие бараат да не се снимаат со камера во текот на испитите. Во раците држеа транспаренти со надпис «Сакаме плата, лекари сме, а не студенти», како и Германија «Чекајме, доаѓам». Менсур Џафери, специализант во детската клиника во Скопје, рече дека се собрани за да го изразат нивниот револт кон Министерството за здравство, како што вели тој кој ги игнорира нивните барања и проблеми кои ги навеле во петицијата подпишана од 350 специализанти и студенти. Неве, јеми кундар манира се да не се прави. Тука сме гласно да речеме не за новиот начин на полагање на испити и не за видеоснимањето и за директното емитување на интернет на нашите испити. Не за работењето без ниту еден денар, без плата и без здравствено и пензиско осигурување. Не за лифкарскиот договор и за сметките над 60.000 евра, не за дискриминацијата врз основ на болест или породување, не за неплатено дежурство, не за јавно деградирање и понижување. Тие исто така побараа привремено вработување на специализантите во приватниот сектор и помали казни за младите лекари. Проблемите на специализантите се проблем на цело општество. Значи тоа е системски проблем. Проблем има Министерството за здравство, проблем има јавното здравство кадровски и проблем имаат цел македонски народ кој што еден ден ќе дојде и му треба услуга во јавно здравство. Затоа од овдека ги повикуваме нашите професори, нашите доценти, нашите асистенти и сите специјалисти да ни се придружат во оваа битка до конечно решавање на нашите проблеми, да покажат солидаризација и да покажат разбирање со нас, затоа што и нив ги директно значи ги засега овој проблем. Тие истакнаа дека нема да се откажат се додека не се реализираат нивните барања. Младите доктори најавуваат дека ќе го запознаат и меѓународниот фактор. Новиот закон за здравствена заштита се усвои на 27 јануари, а првите видео снимања на лекарите се предвидени да се реализираат од 15 февруари. Во Македонија има околу 1000 специализанти, од кои 600 се во приватниот, а 400 во државниот сектор.
Електронски барања за рефундација за болничко лекување, за лекови на рецепт и за рефундација на вграден и потрошен материјал се трите нови електронски услуги кои ги воведува Фондот за здравствено осигурување на Македонија за остварување на правата на осигурениците кои ги имаат врз основа на закон. Директорот на Фондот, Сашо Стефановски, денеска на пресконференција, рече дека продолжуваат да промовираат нови електронски услуги во рамки на месец февруари, кој е прогласен за месец на електронски услуги. Орхан Рамадан, исто така директор на фондот, рече дека за сите електронски услуги осигуреникот преку порталот може да поднесе барање за надоместок за на средства за себе или за член на семејството осигурен преку него. Во Македонија се преземени сите потребни мерки и засега нема опасност од смртоносниот вирус Зика. Епидемиологот Ларгиме Балажи во емисијата Fresh Air на ТВ21 зборуваше за симптомите на овој вирус. Иако во неколку земји во светот има заразени лица со вирусот Зика, досега нема опасност за Балканот, вклучувајќи ја и нашата земја. Здравствените институции ги презеле сите потребни мерки во случај кој има најави за опасност од овој вирус. Епидемиологот на Институтот за јавно здравје Ларгиме Балажи истакна дека овој вирус кај луѓето се пренесува преку комарците наречени тигар, а вирусот Зика се дијагностицира преку директни методи со крв, но има и друга метода, преку пронаоѓањето на антителото, како болеста веќе поминала и оставила траги кај заразеното лице. Другиот начин е тој со трансфузија на крвта. Досега е потврден еден случај каде што донаторот дал крв на една личност, а бил заразен од овој вирус. Од моментот на боцкање до појавувањето на јасните симптоми, периодот е од 3 до 12 дена. Тие симптоми можат лесно да се помешаат со симптомите на другите болести или вируси, како што е грипот. Уганда е местото каде што за прв пат е откриен овој вирус и тоа во една шумска област наречена Зика, од каде го добил името. Најнапред вирусот го добиле резус мајмуните, а потоа се пренел на луѓето. Од 2007 година овој вирус имал спорадични епидемии, значи имал мала епидемија од Африка до југоисточна Азија, а во 2015 година како епидемија се појавил во Латинска Америка. Потенцирано е дека од месец март 2014 година до јануари оваа година, 30 земји потврдиле дека го имаат овој вирус. Од Институтот за јавно здравје истакнуваат дека заедно со општинските заедници организирале акциски план за прскање на комарците. Блокади на граница со Грција, Поповски, Македонија нема да биде бегалски камп. Јашари, правдата е под влијание на политиката, да се пристане со монтирани случаи. Мелничката индустрија пред колапс, причина увозот на ефтино српско брашно. Представници од албанската амбасада се сретна со Назмие, МВР не дава дозвола за други посети. Беше информативниот магазин на ТВ21. Останете со нас, имајте пријатна вечер.